Да, ова ќе помине. Кај вашите гласачи. Затоа што тие не вклучуваат мозок. Апсолутно не вклучуваат мозок. Најубаво. Ве молам. Овие сензори да ги замолшите. Чекај, Сафет. А ти има право на реплика. Сафет, ве молам. Имате право на реплика. Сафет, така е. Не вклучуваат мозок. Ве молам, колеги пратеници. Да му дозволиме на колегата. Не вклучуваат мозок. Сафет, држи се. Ве молам, колеги, да се држиме до достоинството и ве молам. Точно пола Македонија нема мозок. Точно половина Македонија нема мозок.